Рамковниот договор е пораз со сите нишани. Но работата е што поразот на човекот кој го склучи договорот сака да биде пораз и за целата татковина наша Македонија. На лице светци, во срце волци, напиша големиот Григор Прличев пред речиси 150 години. Им го видовме вистинското лице. Се правеа светци, а во суштина се волци и потпишаа капитулација за татковината која ги родила, школувала во оваа темнина за македонската држава, браќа и сестри. Овој мрачен тунел за нашата заедничка иднина. Едно е јасно. Заев мора да падне за да може Македонија да се издигне. Тоа е единствената цел. Заев да падне за Македонија да се издигне.